Членовите на Сдруженијето на оризопроизводители Бело-Злато од Кочани бараат од пратениците да дадат едногласна подршка на владината одлука за интервентна финансиска помош од 3 денари за предаден килограм оризова арпа. На денешната пресконференција земјоделците истакнаа дека очекуваат на првата наредна седница на собранието да даде согласност за дополнителната мерка, со што исплатата на помошта ќе може да почне пред новогодишните празници. На наредната седница на собрание ги замолувам пратениците од посебно од Кочани да ја донесат мерката и за да почне исплатата за овие 3 денари пред нова година. Грубо кажано, се работи за негден 20.000 килограми откупена арпа, се работи за негден околу 1.000 до 1.200 земјоделци оризопроизводители, а сумата негден изнесува околу 60 милиони денари или околу милион евра. Од Сдруженијето нагласија дека покрај интервентната финансиска помош, редовните субвенции за оризот се зголемени од 25 на 30.000 денари за хектар, а пораст од 50 на 70% има и кај надоместокот за зелена нафта.